Поради долгови меѓу компаниите за топлинска енергија виси цената на парното грејење. Пресметките за трошоците одамна се доставени во регулаторната комисија, но се чека првиот регулатор да пресече кој на кого колку пари му должи да се направи порамнувањето, со што би имало појасна слика за тоа каква би била цената на парното во новата грејна сезона. Исполнувањето на договорот зависи од одлуките на регулаторната комисија за енергетика за тарифни ставови за грејната сезона 2023-2024 година. По донесувањето на овие одлуки од страна на регулаторната комисија за енергетика во престојниот период, согласно договорот, ќе се создадат услови за негово целосно исполнување. Годинава се појавиа потешкоти и приносењето на одлуката за цената затоа што минатата сезона се промени компанијата која врши испорака за топлинска енергија, а поради енергетската криза се префрлаа средства од една компанија во друга. Меѓу долговите оној кој го има БЕКО НЕСАМА, лани БЕК доби околу 6 милиони евра кои државата ги префрли на ЕСАМА, а државните електрани на БЕК, за да може компанијата да обезбеди газ, чија цена порасна. Овие пари треба да се вратат во буџетот, а се јавуваат како трошок во пресметките. Исто така проблем за новата одлука и тоа што во пресметките од компаниите се јавува уште еден трошок кој изнесува исто околу 6 милиони евра, а е направен затоа што ТЕТО не ги испорачал планираните количини топлинска енергија, биле надоместени од топланите чија цена е повисока од онаа на ТЕТО. Сите овие работи ги направија барањата на компаниите исклучително тешки и комплицирани, парака ја донесе одлука, новата цена на парното да не ја соопштува во јули, затоа што е потребно повеќе време да се разгледаат. Она што е веќе познато, ЕСМА производство бара намалување од 29%, а ЕСМА снабдување и дистрибуција зголемување од над 50%. Пресметки доставили од топланата Север и од енергетика, но дали ќе има поскапување на грејењето или не, ќе се знае во септември кога ќе се донесе новата цена. Предходната грејна сезона поради проблеми во работењето како последица на високите цени и енергетската криза, БЕК ги изгуби трите лиценци, а ЕСМА го презеде грејењето за да може да го менаџира, формираше три нови фирми. Грејната сезона почнува на 15 октомври. Од ЕСМА соопштија дека опожарениот топловод кај мостот Беласица е остранет и од октомври нема да има проблеми во испораката на топлинска енергија.